Ќе овозможиме и подобрување на условите на кредитната линија за производство, преработка и извоз на земјоделски производи, што е важно за агропреработувачката индустрија, во функција на навремен откуп на земјоделските производи и плаќање кон земјоделците кооперанти. На располагање за оваа намена се околу 11 милиони евра, за што ќе се зголемат износите на кредит до 800.000 евра за сите кредитни категории, ќе се продолжат роковите за отплата до 8 години за рок на отплата и до 2 години грејс период за градежни работи, кредит што се зима за градежни работи, и до 5 години рок на отплата и до 1 година грејс период за набавка на опрема, механизација и инвестиции во други движности, до 3 години рок на отплата и до 6 месеци грејс период за обратни средства. Овде во Богданци преку компанијата Инофрут од Холандија планирана инвестиција во пропаднатиот комбинат Агро Лозар од Богданци, со што ќе се предвидуваат најмалку 130 директни вработувања плюс индиректни и сезонски. Ќе продолжиме и со реализација на втората фаза од паркот на ветерни електрани Богданци во вредност од 21 милион евра. Значи, на местото каде што се изградени ветерници, во продолжение, втората фаза, уште толку, 21 милион евра. Ќе се целосно реконструира, вадење на асфалтот, рамнење, ставање на нов асфалт. Патот Гевгелија — Богданци — Фурка. Патот Богданци — Гевгелија. Патот Стојаково — Селемлија. Како и градба на нови улици во населеното место Стојаково.